Со свечена академија, синоќа во Струмица беше одбележена 100 годишнината од раѓањето на големиот македонски поет и револуционер Никола Јонков Вапцаров. Во рамките на академијата, свои излагања на тема «Во чест на великиот Никола Вапцаров» имаа професорите Георги Сталев и Вера Стојчевска-Антич, кои само уште еднаш го потенцираа значењето на Вапцаров не само за македонската литература, туку и многу пошироко. Еден поет за еден автор, кој што прв во Софија го организира македонскиот книжевен кружок, на кој се искажани мислите на македонецот каде и да се наоѓа. Никола Јонков Вапцаров е една таква грандиозна личност за нас, а се покажа дека не е само за нас, дека не е само за соседите, туку на многу поширок светски план, така што неговото име е втиснато во календарот на меѓународните случувања. Во рамките на одбележувањето на 100 годишнината од раѓањето на Никола Вапцаров, покрај свечената академија, беа организирани и повеќе други пригодни манифестации со кои беше оддадена почит на ликот и делото на големиот поет и револуционер.